На сцената е од 15 годишна возраст. Стојна Николова открива дека талентот за пеење го наследила од својата мајка, но и од баба. Таа често настапува на фестивалите во Македонија и надвор и вели дека истите се одлично место за промоција на нови песни, но и за дружење со колегите. Љубовта кон музиката е уште од мали нозе. Стојна Николова при гостувањето во емисијата Промо открива дека незиниот талент за пеење е наследен од незината мајка и баба, бидејќи како што вели и тие одлично пеат. Со музика почнав да се занимавам од мојата 15 годишна возраст, кога завршив основно училиште. Прв пат имам настапувано на фестивалот Спасовден кој го организираше ИнТВ, ИнПродукција. И потоа почнаа да се редат нели други настапи на други фестивали. Таа вели дека фестивалот е убаво место за промоција на новите песни, но и за дружење со колегите од естрадата. Освен во нашата земја, Стојне често настапува на фестивалите надвор од Македонија, посебно во соседните земји. Покрај Руса Фест на Охридски трубадури, имам настапувано на Турковизија во Турција, тоа е турска Евровизија, да кажам. Така. Интересно доживување, значи? Пирин фолк во Бугарија, каде што имам усвоено 6 награди. На повеќе фестивали, можам да кажам. На се добро место, бидејќи нели, убаво е да се настапи на фестивал, да се промовира нели, нова песна. Дружбата со колегите е преубава, бидејќи ние имаме многу малку време да се дружиме со нашите колеги. Бидејќи постојано патуваме, нели, на така навака. И дефинитивно се убави, нели? Покрај фестивалите и големиот број настапи и ангажмани, Стојне подготвува нов проект со народни македонски песни, но и преработки на странски хитови. Во моментов се работи на незиниот прв албум со авторски песни, а до завршувањето на истиот не достигаат уште една до две песни. Немам сила.